Насмевка за возачите кои ја почитуваат дозволената брзина на движење со своите возила и налутено смајли за оние кои возат со поголема брзина. Ова го покажуваат 10 сообраќајни знаци што деновиве се поставени на неколку локации низ Кавадаречките улици. Целта е да се делува врз свеста на возачите дека со прилагодена брзина придонесуваат за поголема безбедност во сообраќајот. Градоначалникот на Кавадарци Митко Јанчев вели дека со ова решение се модернизира сообраќајната инфраструктура во град. Денес Општина Кавадарци промовира 10 сообраќајни знаци во соработка со Ротари клуб Кавадарци, со компанијата Вилиус компани, полиција станици и со Кожилченка. Овие 10 сообраќајни знаци ќе значат подобрување на сообраќајниот и режим и култура во град Кавадарци, а нормално најмногу за сообраќајната безбедност. Сообраќајните знаци ги опоменуваат возачите со која брзина поминуваат и врз основа на брзината им даваат соодветно така кажано смајли. Дали се во прописната брзина или не се. Така да со тек на време, Општина Кавадарци сака да биде која Општина која ќе има помодернизиран систем во делот на сообраќајот и да можеме да го контролираме тоа онлайн 24 сати. Од сообраќајната полиција нагласуваат дека на овој начин ќе се поттикне свеста кај возачите. Јас како командер на безбедност на патниот сообраќај на град Кавадарци сега изразувам голема благодарност до градоначалникот, до Општина Кавадарци за поставување на ваква вертикална сигнализација со цел за зголемување на безбедност, а намалување на сообраќајни незгоди. Овие сообраќајни вертикални сообраќајни знаци имаат можност статистички да се води евиденција во кој период во неделата, во кое време од страна возачи ќе прават прекршоци и ние според таа статистика ќе поставуваме сообраќајни патроли, поставување на радари и тие возачи ќе бидат санкционирани. Уште еднаш благодарност до Општина Кавадарци, до градоначалникот за добра соработка со цел зголемување на безбедност на сообраќајот на патиштата на улиците во град Кавадарци, намалување и намалување на сообраќајни незгоди. 8 од знаците се донација од Ротари клуб Кавадарци, а по еден донираа компанијата Кожувчанка и Вирлиос компани. Председателот на Ротари клубот, доктор Гојчо Николов, вели дека се одлучиле да донираат модерни сообраќајни знаци со цел да се заштитат и најмладите учесници во сообраќајот. Ротари клуб Кавадарци во својата мисија на секогаш на прво место ги има децата и безбедноста на граѓаните во делот на сообраќајот и другите околности. Годинава своите донации Ротари клуб Кавадарци ги насочи токму кон оваа цел подобрување на безбедноста во сообраќајот и безбедноста на нашите најмили. Во една прилика градоначалникот рече дека и едно дете да спасиме, и еден живот да спасиме е сосема доволно. Ова што го кажа и командирот на полицијата, ова ќе значи опоменување за возачите, колкава е нивната брзина, да можат самите да се уверат во тоа, да не испадне дека некој ги клевети и така натаму. Во оваа прилика сакам да се заблагодарам за соработката со градоначалникот на Општина Кавадарци Митко Јанчев, кој сесредно најде на разбирање за оваа наша донација и во моментот се донирани 8 знаци од страна на Ротари клуб Кавадарци, еден знак донираше компанијата Кожувчанка и еден знак измислителот компанијата Вирлиос, која што ги изработи овие сообраќајни знаци и сме многу благодарни на истите. Истовремено сакам да се заблагодарам и на нашите пријатели кои што се учесници на нашата донаторска забава која секоја година се одржува во средината на месец декември, кои што исто така од своите средства донираат за нашите проекти кои што во текот на годината ги реализираме. До крајот на ова ротаријанска година 2018-2019 ќе имаме уште еден проект, меѓутоа за сето тоа понатаму. Овие електронски сообраќајни знаци ги конструира Борис Вирлиос од компанијата Вирлиос компани. Тој нагласува дека во нив покрај предупредувањето за брзината се наоѓаат и камери кои се уште не се во функција. Ова е нов систем на мерење на возила, користи веќе постоечка технологија на мерење на возила со радар систем. Моментално работиме на умрежување на уредите така што ќе добиеме информации во централна единица за сите нели случаи што може да се десат. Моментално поставивме и камери, но моментално ги калибрираме и потврдуваме дали се согласно со законите и дали можеме да ги употребиме понатак. Значи, исто така има во план да се користат како место за исфрлување на јавни информации,
состојба на време, значи работа на пат или други случајности. Од Обштина Кавадарци најавуваат дека до крај на годината ќе се реализира проект за целосна безбедност како на граѓаните, така и во сообраќајот. Ќе се постават 85 безбедносни камери на влезовите и излезите од Кавадарци, но и на други локации во градот.